Голема ликовитост има бањата. Прва, може и втора да биде, ама мислам дека е прва у Европа. И ова лето Штипската бања е полна посетители од цела Македонија. Покрај од Штип на терапија или релаксација доаѓаат и луѓе од Гостивар, Тетово, Скопје, Пробиштип и Малешевијата, кои овде наоѓаат спас од ишијас, реума, рани, скршеници и слично. Пред камерите на М-Нет телевизија тие велат дека водата е доста лековита, која досега многу пати им помогнала лично на нив, но и на нивните блиски. Додаваат дека по лековитоста Штипската бања е прва во Европа. Па, самата вода е добра и самото тело се опушта од самата вода. Лековита, да. Реума, артритис, спондилоза, ишијас и куп работи лекува. Има секој ден. Е, сега летно време е топло, нема толку многу посетители. Имаме гости тука. Не баш у секоја соба, ама има. Кај доаѓаат гостите? Од Гостивар, Тетово, Скопје, Велес, Делчево, Радовиш, од секаде. Има е попосетено. Лекуваат се луѓето. Луѓето дојде подгрбавен, па си оде исправен. После два-три дена, да. Јас сум стален посетител, секоја недела сум присутен во бањата. Задоволство е, уживање е, право задоволство да дојдеш во бањата и да се избањаш. Сакувам помасовно да се посетува бањата, оти е стварно реткост, а треба да се посетува, а гледам некако е запоставено. А водата лековита ли? Супер е, за реума е препорачлива. Супер е за уживање, за задоволство, за другарство, ево, види. Се се постигнува така кога дојдеш, извидиш се со луѓе, со персоналот, поприкажуваме си нешто, кафе се напиеме, кафе пиеме тука со задоволство и тоа е. На Бања Кешовица одам редовно скоро 4-5 години, секоја недела. Водата е навистина пријатна за целата кожа. Се чувствувам убаво кога се избањам, релаксација на целото тело, подобрување на крвотокот. Така да, со водата сум задоволна. Јас сум била неподвижна 3 месеца. Бев во Скопје у болница, после тука ме донесоа на терапија. Како што велат анкетираните, на бања доаѓаат многу често, дури еднаш неделно. Дел од нив велат дека во Штипската бања одат оште од нивното детство, па оттаму е и љубовта кон ова место, кое, како што велат, освен за лекување, добро е и за дружба со останатите. Многу одамна. Многу одамна. Можда е пред 100 или 200 години, не можам баш да потенцирам баш колку време. А најчесто кој доаѓа? Најчесто постарите луѓе, што знаат дека е убава, и млади има доаѓаат и така. Јас сум 80 години, татко ми на 7 години ме доведе тука. И сѐ уште доаѓам. Па се чувствувам релаксирано, избањето и пријатно. И понатаму оваа бања претставува чудо за посетителите. Велат дека доаѓаат повредени, си одат излечени. Додаваат дека по посетата се препородени, си одат како нови, релаксирани, а придобивките ги чувствуваат по нивното тело.